Ова е Маша. Секој ден слуша различна приказна, зошто мора да носи заштитна маска. Мајка ѝ измислува разни објаснувања. Еден ден ја споредува со суперхерој, друг пат со ликови од цртан филм. А кога веќе ништо не ѝ успева, мора да ѝ ја каже вистината. Имаме денови кога ќе станеме наутро, ја ставаме маската, сѐ е океј, значи, еве, ти си интересна, значи, колку е шизички, фраерски и модерно да носиш маска. Доаѓаме друг ден, мама, не сакам да ја носам маската, и мораме строго да им кажеме, ако не ја носиш маската, значи, ти ќе бидеш болна, ќе кашлаш, ќе се разболиш. И децата тоа го доживуваат многу стресно. Значи, има ситуации каде што ќе заборави да стави маската и вика, дали сега ќе се разболам, дали ќе почнам да кашлам. Дојде време кога е предизвик да се биде родител, вели Тамара, која стравува што нејзините деца живеат во најзагадениот град во светот. Заштитата со маски знае дека е краткорочна, а последиците од отровниот воздух се несогледливи. Може да донесе до намалување на имунитетот, до еден, како да кажам, хроницитет на респираторните инфекции. Со тоа нормално се забавува и се успорува растот, нормалниот раст, да кажам, на детето. Четиричленото семејство на Тамара за една сезона троши речиси 100 евра за заштитни маски. А набавката на државните маски не е ниту почната. Затоа пак, приватниците во Полнег рекламираат маски поевтини и од стотина денари. Докторката Сотировска потенцира дека за ефикасна заштита не треба да се штедат пари, барем не оној кој има. Еве, ние приватно ја купивме маската за нашето дете, нејзините другарчиња немаат маски. Она е загрижена. Вели, мама, дали сега моите другарчиња ќе се разболат? Многу кашлаат. Дали е тоа зашто немаат маски? Може ли да им купиме маска? Додека Министерството за здравство ја пишува тендерската постапка за набавка на ветените маски, од детската амбасада Меѓаши пишуваат тужба против државата. Ни требаат вештаци, значи ги охрабруваме сите вештаци кои работат во јавни институции да дадат свое мислење и видување колку штетно влијае канцерогениот воздух врз правилниот раст и развој на детето. Се доведува прекршување на правото, елементарно право на живот на децата, и сметаме дека за ова мора да се подигне целата меѓународна заедница. Алармот е одамна вклучен, бидејќи денешната титула за најзагаден град во светот, Скопје не ја добива прв пат. На потек се надлежните, затоа што за дишење потребно е и малку воздух. Македонија предничи пред останатите земји и постапката на смртност по глава на жител како последица од аерозагадувањето. А голем дел од граѓаните на протестите за чист воздух редовно го потенцираат овој факт како уште една причина за да си одат од земјава, бидејќи велат не сакаат да живеат во најзагадениот град во светот.